장. 많이 있네. И сопствено гостоприимство на вашиот народ кој што навистина гаи или негова пријателка. First of all, warmly welcome you, Mr. Speaker. 打中国来讲，天津是第一次来。Како прво, толку добро е да обредувате во Народна република Кина, господине председателе, како што дознав, ова е ваша прва посета. Year in July, I also had the pleasure to pay a visit to North Macedonia. Okay, here. 1, 2, 3. 好，主席再来一次。